Конфекционерите од пограничните региони на Македонија и Бугарија на последната средба во Штип се договорија да воспостават потесна и конкретна соработка со цел јакнење на капацитетите преку учење добри практики и имплементација на промотивни активности. Овој своевиден проект ќе го финансира Европската Унија, а неговата имплементација започна во август 2014 и ќе трае до јануари 2016 година. Текстилниот кластер интензивно работи на институционално зајакнување на текстилната индустрија како предуслов за долгорочна стабилност и континуиран развој на капацитетите. Покрај тоа, целта е да се засили конкурентноста, до која може да се дојде преку воспоставување на прилагодени тренинг програми и обуки за јакнење на капацитетите и на конкурентноста преку презентација на локални брендови на индустријата за текстил и облека. Соработката помеѓу македонскиот текстилен кластер и бугарската БОТО ќе овозможи решавање на суштинските проблеми на конфекциските компании, од кои дел се од доменот на државата. При тоа ќе се истакнат аргументите за значењето на конфекцискиот сектор за стопанството во пограничните региони, апсорбирањето на бројна работна сила и можностите за подинамичен развој од сите аспекти. Ваквите активности се повеќе од добродојдени, велат кочанските и виничките конфекционери, бидејќи директно ќе им помогнат на фирмите кои се изложени на засилена конкуренција во соседството и пошироко, а ќе се амортизираат и честите потреси и кризни периоди.